Септември полека заминува и времето наликува на есен, но по струмичките дворови ги нема печките на дрва на кои се печат пиперки за ајвар. Полека се напушта традицијата на подготвување зимница. Стојна од струмичкото село Чанаклија вели дека трошоците за подготовка се високи, има многу работа, па и не е исплатливо да се подготвува ајвар. Особено кога во маркетите тегла ајвар може да се купи од 130 денари па нагоре. Да ти кажем, ич не. Ич не. За ајверо најзаметлија. Ќе печеш, ќе гмечеш. Три дена сакаш да улавиш. Ама домашниот си многу арен. Колку подготвувате вие секоја година? И ми зависи как земеме чушки. По 100 кила чушки зимаме, па и леват на 25 кила ајвер. И на пазарите се жалат дека продажбата не оди добро. Цената е задоволителна и се движи околу 35 денари за килограм, но нема голема раздвиженост од купувачи и трговци. Абе, за нас трговците не сме баш задоволни, ама за тие што го произведуваат, они, за нив е добро. А за нас тешко оваја година. И за тоа. А излегува ли, има ли купувачи? Ми, купувачи слабо, слабо оваја година. Многу слабо. Оваја година многу слабо. Ние сме тука секоја година, мислам, со сила го работиме, али нема свет, нема луѓе, луѓе го нема тука, нема народ. Значи, Куртица капја, да кажеме, ретко ги има луѓето, нема ги, избегаат сите за странство. Значи, нашето земјоделие беше едно време, тука беше Германија, странство да кажем. Ама сега победејќи. Немаме и увоз тие работи и затоа пребега таа луѓе, да кажеме, нагоре. Откупот на индустриската пиперка засега оди без проблеми. Се извезува главно на пазарите во државите во регионот.